За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Веќе повеќе од час и 30 на минути сте заедно со нас и сега следува разговорот кој што ви го најавив пред малку со нашата Татјана Стефановска. Се немаме чуено неколку месеци, па тоа е поводот повторно да се видиме и да се слушнеме што се случува со неа. Ќе ја чуеме за некоја минута. Ало, добро утро, добар ден за Татјана Стефановска, како сме денеска? Добар ден, поздрав до сите слушатели на Пела Радио. Благодарност за поканата да учествувам во оваа емисија, секогаш расположена за да видам ваш гостин. И на здравје утринското кафе. Чај. Чај, одлично. Благодарам. Татјана, последниве неколку денови си баш актуелна на социјалните мрежи, не само затоа што го славеше роденденот, се појавија повторно некои интересни фотографии, односно сликчиња со тебе, знаеш да ги изненадиш фановите. Па тие фотографии беа готови уште пред неколку месеци, наеднаш ги сликав тие сите последните кои што ги извадив на Facebook и на социјалните мрежи на Instagram, тие се оттогаш, но беше збиран материјал, да речам, и по полека да се вадат дел по дел од фотографиите. Сето тоа заслуга на Кристијан Белеза од Битола. Убаво смислено, убаво нашминкано, стайлинг, коса, фризура. Така да гледавме да сликаме повеќе фотографии за да имаме што да постираме овие месеци, кога е малце помртов период. И онака нема што да правиме. Затоа постираме фотки, јас, моите колеги, одиме лайв. Јас, додуша, не толку, меѓутоа повеќе постирам фотографии, песни и тоа е тоа. Добро, некои од твоите колеги веќе и започнаа да работат некои други работи, а не да си ја вршат она работа што сакаат да си ја работат. Што прави Татјана Стефановска кога веќе фати една година како не пеете? Ништо, се уште се покриваме со заштедата, тоа е тоа. Се надевам дека за брзо ќе почнеме. Кој издржува тоа да го, кој успева тоа да го издржи, кој не, нели, сите никој не знаеме во некое семејство каква е ситуацијата, било каква па и материјална. Знам дека некои колеги од пејачите, да речам, од машките почнаа да работат, за девојките не сум толку сигурна. Меѓутоа гледам дека се занимаваат со рекламирање, парфеми, козметички салони. Не би го правила тоа сега за сега и немам ни потреба. Меѓутоа, како викаат, кога треба, кога се мора, се мора. Ако треба некогаш, јас сум спремна и нешто друго да работам, макар што мислам дека најдобро ме бидува за оваа работа, така да се останато малку потешко ќе ми дојди. А што би работела, еве, да, кога веќе не пееш? Што би сакала да работиш, нешто те влече? Што би работела? Би била професионален шминкер, затоа што имам и тоа завршено. Предпоставувам. Знаат и колегите дека тоа добро ми оди, уште пред курсот да го завршам, да речам. Меѓутоа, мојата работа и таа со шминкањето се поврзани, затоа што работа повеќе има во период, нели кога има настапи, кога има свадби, кога она... Јас не можев тоа да го работам, затоа што во тој период јас бев многу зафатена со пеењето. А сега кога би го работела, нема на кого до толку, така да, значи, како во ист кош да се наоѓам со двете професии. Е, значи, според оно што кажуваш, твоите колешки сигурно си им вистинска сугестија кога станува збор за аутфитот, кога веќе ќе се сретнете или снимате некоја емисија, програма. Па да, обично знаат да ми забележат, многу си убава нашминкана, кога ќе ме нашминкаш, но тоа сето на муавет, знаете, ние пред настапи сме во хаос, патува некој од крајот на Македонија. Така, проявуваат желба да прашаат или да речат, многу сакам да ме нашминкаш, меѓутоа тоа не се случило до сега, се надевам дека некогаш и ќе се случи. Еве, тебе ти викаат колешките, многу убаво изгледаш. Која според тебе прекрасно изгледа секогаш скоцкана и на место од твоите колешки?
Па скоро сите се скоцкани како што имам видено, па дури и во некоја кежуал издание која ќе ги видам преку ден, сето тоа е и да не се нашминкани, сето тоа е убаво коса собрана, средена, убаво облечени. Не можам да издвојам некоја и да речам, е, ова не е средена. Не ми се случило тоа. Било да е млада колешка, било да е повозрасна, не. Ние сме јавни личности, сепак и до маркет да излеземе, мора да бидеме средени, нели? Луѓето забележуваат, очекуваат од нас да бидеме пример за нешто што во однос на одржувањето, како една жена треба да изгледа постојано и така, мислам дека не би било во ред некој од колешките да излези како запуштена. Последниот твој настап беше минатата година, официјален, кога се избираше хитот, ми се чини, во да, новаци, така. Да. Што очекуваш во 2021 година, со оглед на тоа дека се уште стагнира музичката сцена кај нас? Има ли нешто што Татјана ќе го сработи како новитет, како изненадување, да ја цела енергија која што ја имаш во тебе, да ја истуриш во некој албум, во неколку песни, во некој спот, кога се чека крајот на цела оваа ситуација? Па видете, јас пред неколку месеци уште имав едни снимање на Balkan Music, неколку видеа со плейбек, нели, од нивното студио. Сите тие песни се емитуваат, веќе гледам и по другите телевизии, како малку понов, да речам, возобновен проект со веќе постоечки песни. И тие одат по телевизии, тие песни, во меѓувреме, во тој период, значи пред неколку месеци, снимив една нова песна која што сега се доработува, снимен е вокалот, нели, преостануваат уште некои ситници, инструменти да се досвират. Ветувам една многу убава песна, производ на Златко Миладиновски и Кате Солаковска текст, исто и аранжманот е на Златко Миладиновски. Една убава, како да речам, игрива песна, Горчлив шекер се вика. Едва и чекам да е готова, се надевам дека многу ќе им се допадне на слушателите. И за неја снимивме, нели, еден како видео за тоа, не беше аудиото готово. Така да кога ќе се комплетира и така ќе се лансира во етер, на Балкан ТВ, на Алфа, на Сител, на Канал 5, нели, кој што е заинтересиран. И така, јас унапред си ги планирам работите и унапред, нели, и фотките ги направив, унапред и песната ми е готова, со мали доработувања, да речам, овие во февруар треба да е готова. Така да ќе има што да се слуша, нешто ново од мене. За текот на оваа година се надевам дека ќе биде многу подобра од минатата, 2020, која што сите одвоја дочекавме да испратиме. Се надевам дека настапите ќе ни продолжат. Некаде барем од летото да може да почнеме да работиме. И, нели, и покрај кризата тоа што другите професии, нели, кога не би работеле, не би можеле ни да произведуваат нешто, ние музичарите, како што гледате, сите или снимаат емисии, сите, скоро сите снимаат песни, не застануваме. Иако во моментов не заработуваме, да речам, ние сепак твориме и се трудиме, сепак вложуваме и во неработна година. Мислам дека тоа ни една друга професија не го прави, освен музичарите. Имаш поздрав од наши фанови, велат, многу ни е драго што ја имате Татјана повторно, многу ретко ја гледаме со лајв стримови, па затоа, ако може нешто да ни отпее по неизен избор, сакаме да слушнеме, таа пие чај, велат, ние пиеме кафе. Што да им отпеам, не знам. Добро утро, Македонио, да е утро благословено, јасно сонце се разбуди на сите твои бисер градови. Станете сите и македонци, стари и млади средовечни, денот тебе почнува со Господ напред своја Ирлија. Да сме живи, да сме здрави, дај ни Господе, со многу среќа, радост и пари, со љубов твоја благословине. Ете поздрав еден утрински, да речам,
за сите слушатели на Пела Радио. Ги поздравувам, било тоа да е со кафе или со чај, кој како милува. Имајте убав ден. Тоа е тоа. Ето така, одлично. Имаш уште еден поздрав од Наташа. Голем поздрав до Татјана. Мило ми е што ја гледаме повторно на Радио Пела подоцна. За тебе, Наташа, уште еднаш Татјана нешто ќе ни отпее. Ја начекав не сега, ќе биде на штимана, до тогаш пие чајче. Чајчето ќе биде како што треба, ќе истине и супер ќе отпее. Ме интересира, Татјана, долго време, колку ти овде се испулив кај мене во плейлистата и ја гледам твојата песна «На свадба ми дојде». Колку ти недостасуваат сите тие веселби? Многу. Па како што кажав, покрај тоа шминкањето, не знам, ова е единствена работа која што мислам дека ја владеам како што треба баш до ситница. Цела таа еуфорија, пеењето, да не се лажеме и за работката, многу ни фали, не само мене, туку и на моите колеги. Целата еуфорија, спремање, одење, забава, емоции на свадба, на друга забава, нели? Не знам, имаше многу коментари, да се надобрзам на ова, имаше многу коментари каде што не осудуваа, зошто помош барате, зошто па не дете си друга работа, да, тоа е така, меѓутоа да се родиш музичар е посебна работа. Затоа што јас можам да ја работам работата на останатите луѓе, меѓутоа да се смениме, тие мојата не можат да ја работат. Треба да си посебна душа од Господ даруван, да работиш ова работа. И не знам колку тоа луѓето сепак не успеваат да го разберат. Ние живееме за музиката, цел живот ми е музика, затоа што и сопругот, може би во мојот случај, затоа што и сопругот е музичар, и свири, изведува, и е професор по музичко, во музичко средно училиште по саксофон. Цел живот ни се сведува на музика. Музиката нон-стоп е околу нас. И сега како јас да објаснам, дека луѓе, мене не ми е лесно да работам нешто друго. Океј, ќе работам нешто друго, ќе ви ја земам вашата работа, па после повелете вие пеете. Но она што е специфично за музичарите и за пеачите, мора да се согласиме дека тоа е дарба. Работно, не само дарба, работното време може да стартува веселбата многу рано на сабајлија, да заврши многу рано ноќе. Да, и тоа може да се случува 3-4 дена со ред. Па треба да се одморите еден ден, па потоа следен настап и така. Еве гледам јас, значи во периоди кога сме крај јули и август, кога сме ептен зафатени, јас не одам на толку долги настапи, пример да речам, се знае, од толку до толку, така ќе се договориме, меѓутоа музичарите кои што ја изведуваат таа свадба мора да одат таму порано, мора да бидат наместени. Па и кога завршува сите си заминуваат, први одиме, последни си одиме. Тоа повеќе значи, тоа повеќе важи за музичарите, за свирачите, да речам. Меѓутоа се случува цели викенди, свадба денски, свадба на вечер, па другиот ден пак свадба денски, свадба на вечер, тоа луѓето многу не го разбират. Нели македончето е свртено кон тоа, кон она, па вие заработувате, да. Фала му на Господ на тоа, меѓутоа некако во овој период се испостави дека не ја ценат нашата работа, не го ценат нашиот труд, туку само име многу внимание посочија во она, па имате вие зошто да земате пари, помош од државата, па имате многу колеги се најдоа засегнати тука, многу мислења се променија за некои луѓе, за голем дел од луѓето, многу тешко ни падна тоа. Меѓутоа, што е тоа, и мене некогаш не ми е добро кога гледам, пример, заработувам некоја сума, а дел од фамилијата, таа сума ја заработува не знам за колку месеци. Ние не сме не луѓе, па да не размислиме на тоа. Меѓутоа, ете, Господ ни дарил глас, талент да заработиме и ние посакуваме убаво на секого. Меѓутоа, се испостави дека луѓе, некои луѓе не мислат така за нас. Еве, тоа морав да го кажам, да, тоа затоа изведе на добро. Затоа сме и тука за да си помобетиме, да си кажеш. Еве, помина долго време, една година, рече дека многу луѓе се променија, многу приказни, многу сплетки, многу асоциативни моменти кон музичарите, да, и уметниците. Да. Дали би го вратила времето назад и би променила нешто околу тие одредени луѓе, да се престане да се плука
против музичарите. Да. Дали ти би променила нешто околу цело, сета оваа ситуација, околу помош, околу едно време имаше протести, па една организација музичари, па друга, па помош од влада, па пакети вакви, па на социјалните мрежи, луѓе чекајте на вашите трансакциони сметки, има средства, па некој ние не сме... Па... Што би променила ти? Јас не би променила ништо. Јас не му завидувам на некој или не му се мешам на некој кога некој заработува, бизнисмен пример. Еве некој помоќен од мен, не сме ние, не знам ко знае колку пари да имаме. Меѓутоа, како сега јас да речам некој се трудел, некој вложувал години и да речам зошто па тој да има, јас да немам, тоа никогаш не би се случило. Не знам луѓето, од публиката сме многу изненадени. Затоа заради тие реакции. Затоа и те прашам дали ништо. Дали би променила нешто сега кога знаеш дека одреден бит на публика реагира така, дали ти еве лично не би одела да пееш кај таа публика? Па би одела доколку тие би се договориле со мене и би платиле многу кратко и јасно. Не знам што, тој што те обожава ќе те викне на свадба, ќе те викне на забава. Веројатно тој што те викнал знае како пееш, знае каква забава можеш да направиш. И тука не би променила ништо. Таа е мојата работа, таа е мојата цена. Тоа е тоа, не знам, кој сака, на кого му одговара, ќе не повика, на кого не му одговара. Што да речам, здравје, сме биле и попустливи, и во пазарење, и во... Нели замолувале, видете, имаме трошоци, па видете нешто. Пониска цена, сме се сложувале, многу пати со организации, нели има... Ајде, па ајде, Татјана, уште 5 песни до крај, уште 6 песни да ни спеете, па ајде уште 3 песни, уште... Да. Не, јас се надобрзувам, кога треба да заврши еден пејач, сигурно тогаш почнува кејфот на тие што го слушаат. Па да, може уште една песна, ајде, уште две, ова, па ајде, уште ова. Тоа сакам. А ние те обожаваме и те сакаме и сакаме да слушнеме уште барем некоја песна да ни отпееш. Многу тешко ми е вака кога оставате да бирам песни. Ајде, ајде она што го имаше снимено како ковер, мене ми се допадна и многу наши фанови изреагираа на две музика од Индира. Може да ја слушнеме кратко? Две музике тога дана свираќа како коме, една тебе на веселје, друга тужном срцу моме. Ете кратко од Индира. Супер. Кога излезе овој ковер, само да те информирам, ние имавме исто вака утринска програма, ја пуштивме песната и ни се јави, знам по возрастен слушател, вика ова сигурно не беше Индира во вашето студио, да? Ние викаме, а кој беше? Па, Индира беше или... Не му викам. Тоа си е сосема друга работа. Одлично, вика, реакцијата само ја споделувам со тебе. Да, да. И затоа ја запамтив овој ковер. Дали ќе правиш уште вакви некои освежувања до крајот на пандемијата? Поверојатно, да. Се што е убаво да се преработи. Тоа беше понуда од мојот колега Марче од Кисми, групата Кисми. Еден од најдобрите гитаристи што ги познаваме. Посебно во Македонија и пошироко да речам. Имаше спремено ова нели на основа гитара што е неговиот дел. Оваа песна па потоа се сними од Art Studio, се емитуваше ми се чини на Балкан ТВ. Едно време се укина, не знам го немаше видеото, сега немам проверено, меѓутоа многу колеги ми забележаа дека многу добро е изведена песната, која што јас првпат ја испеав, ја немав ни испеано. И така убав проект, па може би ќе смислам нешто друго така повпечатливо за да биде послушан. Си поприкажав невака и навистина сега од сите овие работи што се случуваат во нашето секојдневие, на кого би му посветила некоја композиција, некоја песна која емотивно ќе те исцрпи, но и позитивно ќе те награди? Па што знам, видете, сум снимала песни на секакви теми. Било тоа за љубов да е, било да е весела, било да е тажна песна, песна за мајката во случај на свадба, Дарој Свадбарски, нели таа песна, темата е цела посветена на мајката, како ги спрема даровите.
Не знам, во моментов не знам искрено. Нели обично гледаме да, да правиме и наменски песни, нели песна за мојот град Битолчанка, ете и тоа имам нешто за што сум емотивно врзана, веќе имам песни. Меѓутоа музиката е нема крај. И нема граници. Нема граници, секоја емоција е поттик да се направи нешто ново. Ке видиме, не знам, нешто што е посилно емотивно во одреден момент. Не знам, баш е убаво да дојди таков момент за да бидеме поинспиративни и да знаеме точно што сакаме. Дали... Тие идеи не идат секогаш, меѓутоа ако ќе дојдат, ако се силни, излегува многу бав производ. Знам, јас сум сигурен дека баш од твојот глас ќе излезе производ, но јас ќе те прашам, дали би отпеала некој, еве да речеме, ковери на странски композиции, ако пееш повеќе фолк? Многу би било интересно да чуе публиката како Татјана пее странски композиции. Па можам да речам дека странски композиции може би и по-добро пеам од народни, затоа што... Па да чуеме тогаш, ние, јас само ова го прашував, за да кажеш сама. Пред да почнам да се занимавам со фолк музика, слушав само забавна странска музика, да речам, и тоа и го пеев, нели пред да започнам професионално да се занимавам со народна музика. Долги години слушав и си подпевнував дома тоа, подоцна слушав. Значи имам работено и класична музика, затоа што 10 години пеев во градски хор. Со многу настапи надвор од државата. И така да не знам што би испеала сега. I've been alone with you inside my mind. And in my dreams I kiss your lips. A thousand times. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You were all I've ever wanted. And my arms are open wide, 'cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much, I love you. Ето кратко, малку ниско почнав, меѓутоа добро звучеше. Супер, супер, одлично, вака преку Скайп ме остави без збор. Слушнав јас се од твојот богат репертуар. Пред да го завршиме разговорот, што би си посакала ти во ова 2021 година и една порака до сите наши слушатели, до твоите пријатели, соработници, што да очекуваат во новата 2021, ја избркавне таа 2020 и... Што би било најубаво за Татјана Степановска и за сите нејзини најблиски? Пред се, нели, како и сите во моментов, јас и цел свет посакуваме да ја снема ова пандемија, која што покрај многу животи, како зеде многу животи, одзеде и многу човечки судбини, промена на живот во смисла со работа. Посакувам да исчезне сето тоа, луѓето да си продолжат по слободен тек, здрави, живи, што побрзо да се најде чаре, лек, еве, нели чекаме вакцина за овој вирус, работите да се вратат во нормала, значи све пред се здравје, успех, многу повеќе од минатите години, нели сега како имаме акумулирано повеќе енергија, така што да ја потрошиме продуктивно и здравје, среќа, берикет, ќе работиме колку што можеме. Тоа е тоа, им посакувам да се чуваат, нели уште некој време се надеваме дека ќе се искорени ова зло. Време за музика има и желба, има време за се, само во добро здравје. Екипата на Радио Пела, навистина ти посакува од срце се најдобро во твојата музичка кариера. Поздрав до сите. И ти благодариме за одвоеното време, слушам уште една твоја композиција и ова ќе биде само првиот разговор во 2021 година со тебе, Татјана, ќе не очекуваат уште многу, се надеваме. Ти благодариме уште еднаш од срце, се најдобро, убав ден, испи го чајчето и потоа секој со својата среќа.
Поздрав до сите слушатели на Радио Пела и благодарам за учеството. Благодарим на Татјана. Драги мои, ова беше крајот на убав ден со Радио Пела. Заедно со Татјана ви посакуваме убав ден, остатокот денот 96.8 FM. Продолжуваме со одлична музика. Сега ја слушаме секако мојата драга пријателка Татјана со песната Си одам. Ви останете онаму каде што сте. Таа не си оди само за овој момент. Ке се чуеме понатаму, се разбира. 96.8 FM. Што слушате? Нормално, убав ден со Радио Пела. Поздрав од дежурната екипа и се слушаме и гледаме и утре во истото време на истото место. Фобал лайвстрим, а ние продолжуваме на Радио Пела, се разбира, ве очекувам со вашите музички желби. Поздрав! Цело време се лажам, но како да се прелажам, доста е, веќе доста е.